Иако согласно Законот за заштита на населението од заразни болести, препораките на Владата на Република Македонија и Министерството за здравство на Република Македонија за спроведување на превентивна терористичка дезинсекција на подрачјето на општина Кочани како општа противепидемска мерка, Општина Кочани ги извести граѓаните и институциите дека за престојната ноќ екипа на Центарот за јавно здравје Скопје планира превентивно терористичко дезинсекционо третирање за заштита од комарците. Сепак, поради неповолните временски услови, тоа нема да се спроведе. Прскањето ќе се изврши првиот нареден ден откако временската ситуација ќе се стабилизира. Според планот, во оваа трета фаза со дезинсекција ќе бидат опфатени 300 хектари во подрачјето на општина Кочани и селата Тракање, Мојанци, Горни и Долни Подлог, Грдовци, Прибачево и Оризари. Третирањето ќе се изведува со препаратот Аквакотрин со активна субстанца делтаметрин, широкопојасен инсектицид, одобрен од Бирото за лекови. За сега прв нареден термин за третирање е 25 август, меѓутоа и тоа е условен од временската ситуација.